рибите во Калиманско езеро, има овде и млада популација на риби, исто така скоро време имаше порибување, доаѓаат во ова, може да се заплеткаат, се уништуваат, значи исто така може да влезат и во шишињата, исто така сите овие пластики се и канцерогени, знаеме, значи влијанието е лошо. Во иднина, кога ќе се прави такво нешто, прво што ќе треба да се направи, да се направи координативно тело меѓуопштинско, значи, ние бараме заедно со Делчево, Пехчево и Берово, да се најде еден координатор, да се мапираат таму местата кај што се тие диви депонии, да се обележат, редовно да се чистат, е сега, ако има нешто дополнително, да учествуваме и ќе го чистиме. А инаку ние да го чистиме ѓубрето на другите општини, според мене е нонсенс. Станува збор за еколошка катастрофа, така да сакаме да апелираме до нашите сограѓани, до жителите долж реката Брегалница кои што гравитираат, кои што живеат во општина Македонска Каменица, општина Берово, општина Пехчево, во иднина да проработи нивната самосвест и такви работи да не се случуваат.